Денес во Backstage на Алфа, Фолтин Љубојна и Владо Јаневски за 60 години витаминка. Еден од најдобрите македонски брендови прослави со вработените. Релја Попович кршеше женски срца и во Централ Парк. Призна дека круна на неговиот живот е ќерката чие раѓање го очекува. Мислам дека тоа круна на живота, што кој ја градио на другој страни без овога, мислам да праве среќа и праве оно истинске среќа, истинска љубови нема. Се за овогодишниот пивофест и денес Backstage на Алфа 16:20. Не пропуштајте.